Значи моментално не може да игра фамилијата на Кјанија, ќе изигра Вујкото Мендере со неговата фамилија.
сега е наред да изигра Кјанија Вујкото со фамилијата. Значи игра Вујкото Кјанија со неговата фамилија. Ајде Салиока. Специално
Значи сега е наред да изигра Баджанако Алия со неговата сопруга Сенија. Селба, за много успех
Во работата, значи, нашата докторка ки изигра Селма. Нека кажи шо сака да игра.